Со света божествена литургија пред параклисот посветен на патронот на градот Свети Никола, изграден уште пред 11 години од претходната власт, Прилеп и прилепчани утринава ги започнаа годинашните чествувања на градската слава, која по 13-ти пат се слави во центарот на градот, со посната светиниколска трпеза на отворено. Традиционално, годинашните домаќини, семејството на градоначалникот Илија Јовановски, го предадоа кумството на идните, односно на семејството Небрежанец. Во името на заедништвото, со почит, со љубов, со подадена рака, со чиста мисла, со големо срце, денес да го прославиме овој свечен ден. Секој еден кој се чувствува способен психички и, нормално, треба и финансиски, ќе му биди горд, ќе бидам горд и ќе биди чест да му предам кумство в година на некој нареден да продолжи оваа традиција во општина Прилеп. Настанот кој во 2008 година со џиновската порција од 80.191 уникатно светиниколско сармиче со големина на лешник, за прв пат ги внесе Прилеп и Република Македонија во Гинис и годинава го благослови надлежниот архиереј господин Петар. Сега се заменија работите, наместо вистината подлажуваме или многу и лажеме, а народната вели: „Кој лаже, тој и краде“, и ако крадеме, тогаш се знае кај ќе завршиме. Па затоа, дајте да направиме нешто што е најбитно, а најбитното е да речеме дека овие се вредностите, а вредностите се тие, да се бориме како Свети Никола за правдата, и сите за тоа да се бориме. Не едни да даваме ваква правда или таква правда или селективна правда и така натаму и така натаму. Свети Никола како светец заштитник и градска слава на градот под Марковите кули беше востановен во 2005 година, најмногу заради тоа што на половина од прилепските семејства овој празник им е куќна слава или слава Тименден. Низ годините повеќе функционери од минатата власт беа и домаќини на овој многу важен настан за прилепчани, за кој веќе и емотивно се врзани и бараат задолжително продолжување на оваа традиција.